Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Кире ми направи нов почеток денеска. Ми ми се бенди сам, морам да ви кажам, иако реше да не коментирам. Па да, секој ден е нов почеток. Добро вечер со мене, драги гледачи, Сергеј Варошлија во уште едно издание на темата мода во Студио 1. Заради вашиот голем интерес за маиците, ке ми пукне душата, хаштаговите квази старлета, ајде да видиме, значи идеме. Ке ми пукне душата, го имаме во црно издание, джигер боја, квази старлета, манекенка да буде, непознато потекло, петардирана, урбано, хоп-хоп, шуш боја. Ги имаме истите, да не ги повторувам, истите тие хаштагови на маици и во црно, и во бело издание. Значи, продажбата стартува во петок, во 17 часот, до 22 часот. Петок, сабота и недела. Јас на одредено време ќе скокнам до City Mall да се дружам со вас и да се фотографираме, да добиете каква и да е консултација, совет од мене или што и да сакате. Односно, не што и да сакате, меѓутоа тоа што ќе мислам дека треба да ви го дадам како една услуга, совет, своевидно дружење. Така да ви очекувам во City Mall сите оние што се заинтересирани за овие маици и сакаат да го имаат ова како дел од себе. Се гледаме во City Mall. Ете така. Ајде да видиме што имаме. О, која сега? Молим! Тебе, мајца, дека си најубава ке ти дадеме, посебно за тебе штампана со рацете горе. Ете така, фала ти Мерлин Монро за мајците што ти се бендиса. А сега, јас сакам денеска да дојдам да викнам Мадона нека ми прај друштво. Ај, нека доаѓа. Ете така, она го носеше тој Джереми Скот изглед и тој москино лук, што сега е многу атрактивен и многу интересен. Меѓутоа, она тоа го направи веќе 2012 година. Така да некои луѓе се предодредени да се трендсетери, ако воопшто ме разбирате што зборувам. Е, сега, да видиме, ќе видиме што се случува и во свет. Ајде. Ја имаме на насловна на Ел Мишел Обама. Ни помалку, ни повеќе Мишел Обама. И сега погледнете ја естетиката и изгледот што го продава Мишел Обама во овој случај. Може ли да ја облечат Мишел Обама најсветските дизајнери како што тоа го направиле, најдобрите фотографи, најдобрите чешларки, најдобрите шминкерки, најдобрите тргачки за чевли? Мишел Обама можела да ја облече што сака во овој случај. Меѓутоа, видете како решила она и политиката модна, поготово на модната куќа Ел, односно списанието Ел, седмиот не е модна куќа, да ја презентира Мишел Обама во вакво светло. Зошто го направиле тоа? Зашто, например, они не ја настегале Мишел Обама у некоја халинетина, па да пука, па малку да е хоп, па малку да е така, па со една коса испржена, па со шминка джигер боја да истаат, па едно джигер боја устиште, па некој доле сандалчиња, некој копита доле радиоактивни. Заради тоа што е аут отишле на едноставна варијанта црно-бела, која што многу добро стои на неизината линија на тело. Повторно имаме корсет, повторно имаме женственост и сензуалност, меѓутоа представена низ една друга призма,
Погледнете колко е се тоа убаво. Имаме совршен мейкап, совршено естетски решена фотографија, совршена креација, одлична коса, секоја чест. Еве ја имаме и во ваков фустан. Зошто Мишел Обама тука не се настегало едно халинче така бело со корсетче? Можела да го направи и тоа, и тоа добро можела да го направи. Меѓутоа заради тоа што не треба, заради тоа што повторно ќе ви кажам, како што е рекол Леонардо да Винчи, едноставноста е ултимативната форма на совршенството. И разберете го тоа и сватете дека не ви треба тртка бемка пајак за да изгледате добро. Погледнете колку добро она изгледа тука. Да, она има продирно боди или блуза, има корсет или брус халтер, горниот дел е тесен, меѓутоа доле ги има тие панталони кои даваат друга доза и друга нота, има одлични чевли. Значи, секога е тесно на вас, е скрос аут. Ако имате горе тесен дел, доле треба да е малку поширок. Ако долниот дел ви е тесен, горе треба да е малку оверсайз. Тоа се случува во светот на модата. Оваа е таа силуета, ова е тоа издание кое што е многу ин, без разлика на боите, на колорот, како сте испозирале, што сте направиле. Гледате да ги комбинирате парчињата тесно со широко или обратно. А тесно со тесно, вирш ли да бидете, тоа не. А? Ама ми падна штиклата, не можам да земам. Чекај, одма ќе се врат. Можам ли? Чекај, вака ќе направам. На брзинка јас. Хоп! Ме снема од кадар. Еве ме. Аплауз. На место од овие джентлмени, некој тука да ми ја подаде јас ли тука да клекнам? Епа тоа, ќе клекнеш. Молим! Па да, нормално деки се бендица и на Мадона како изгледа Мишел Обама. Е сега, за разлика од толку совршено стилизирани овој црниот балон, сака да ми ја пукне душата. Ете така. За разлика од така совршено стилизирани едиториали, од друга страна ги имаме социјалните медиуми кои ни покажуваат некаква си естетика која што јас не можам да разберам, со многу невкус, со многу лоша коса, со многу лошо издание на шминка, со многу лошо представување. Па, да бидам малце по-конкретен, леле господја. Леле господја. Прво, аголот од кој што се сликале не е добар за вас. Да, таа вентијага што ја носите е веројатно ин и е у тренд, меѓутоа не со таа шминка, не со тој кармин и не со таа шишка која личи дека ви се залепила на пегла, па едвај пеглата ви се одвоила, па шишката ви се пржлосала. Не, подхитно на фризер. Ау, молим! О, мила на мене. Да, битно, тоа е тоа. Така изгледа тие женски банди, женски групации, која ќе одат да се настегаат у некои си фустани, у некои си халинети, сите се со пржлосани коси и битно да се испосликат. Ама они заборавиле ова зелено во што е? Ова зеленото е на Анджелина Джоли Хоганот што го пушта, оној зелениот така жрш, што ги джишнуе да им каже дека не треба да имате вакви спржлосани коси, дека ви е лоша шминката, дека ви е лош стайлингот, дека не изгледате добро, не изгледате женствено, а као нешто сте фраерки, па се сликале у некаков си ресторан? Не. Молим! Ете го зелениот огин! Ете го зелениот огин, отишел во космосот, браво, гори, а ни се вратил назад да ми пукне душата. Тоа е тој зелен огин, има рефлексија од космосот и назад е вратен, вака не треба да се изгледа. Не! Нема. Не. Ова мајката на Пепелашка и сестрите на Пепелашка. Таа е таа фотографија, мислам да не ги е овакво. Значи, как... Зошто... Секогаш... Многу сакам блондинки. Многу сакам блондинки, многу сакам руси коси или плави коси или како сакате. Крстате ги, меѓутоа, за да имате руса или плава коса, треба да е многу негувана и многу одржувана. Овој дел жолт, а надоле бел, па као нешто сум плавуша, а при тоа се е доле изгорено, испржено, искинато, искасано, змиосано. Тој изглед е многу аут. Сите три, туто комплето, трио фантастико, на фризер, кај некоја чешларка да ве почиша и убаво да ве офарба. Па, бидете блондинки, бидете што сакате, али на чешларка сите три. Молим!
Кралица, кралица, ма е тука блондинка, ма има круна, она сака да се... Да јаук некој ќе види вакви спржлосани коси лошо фарбани. Веројатно трите сами меѓу себе се срце фарбаат по дома. И ако нема врска, не може секој ден на фризер, или барем средете се, почишете се. Аман! И сестри судбини, веројатно се сестри судбини по лоша коса. Доработуени у некакви си филтери, у некакви си апликации. Окей, облечени се некој дневно издание. Меѓутоа, акцентот мене ми паѓа на лошите коси. Кој што косата, повторно ќе ви кажам, е нешто што треба да ве разубави. Е дел од украсот. Косата треба да третирате како накид. Ала, не. Молим! Па секој машко ќе ви го каже истото. Мислите дека мажите не приметуваат детали и така како ги приметуваат. Само не им е јасно што значи кога косата ви е како картон. И затоа викаат ноу. Ла-ла, драги гледачи. Е, зошто некој сака да си стави ваква фотографија на социјален медиум? Зошто некој сака да изгледа како да се уплашил, па ако се видел сам себе, се уплашила госпогата, па после си се изнасмеала од страв кога се видела самата себе, со таа коса неуредна, таа фотографија која нема никаква поента, сликана во некој лифт, може да пошле на некоја чешларка. Јас се надевам дека одат вака на фризер да се чешлеат, да се средат, да ги уредат тоа косите, па дека после евентуално ќе се изфотографираат со уредени коси, бидејќи се госпоги и треба, мислам, заслужува да има добра коса, нели? Ајде да се јавам на некого. Молим! Убаво ти вика, изчешлајте се фино, упристојте си, одете по чешларки, одете по фризерки. И мене не ми е јасно. А, ме слушаш ли? Мене не ми е јасно зошто изгледат вака, ама што да правам? Еве Мерли Монро ви кажа, на чешларка да одите. Битно, горни ракурс. Ногу. Тоа е многу битно. Горни ракурс, многу битно, со тука некаква си акредитација. Зашто сте акредитирани, господја? За саем на лоши коси, тамо ве акредитирале. Да одите на обука, како шишките да не ви изгледаат, како да спиете со пеглата за пеглање коса во глава. И како да не треба да имате ваква шминка и како не треба се сликате од тој агол, во таа поза, со тоа деколте, со лампа позади, со се позади вас, значи не, катастрофа. Молим! Не, Бритни се да се кира, леа, драги гледачи, Бритни се да се кира, кога Бритни се да се кира, однак брзо да ви го уру, Бритни се да тепе, да бали камчики, да буду, да ви разколите, што Бритни бичите, да падне се вакви коси, ема, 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 не. Едно, леле, мене ми се петардираше косата. Леле, еве ги. Они се нераздвојни. Они две сестри, две судбини, веројатно полоши петардирани коси. Косата е момент кој треба да ве разубави. Тука косата не ве разубавува. Тука косата ви изгледа исклучително лошо. Косата е нешто што треба да мрда. Да мрда, да мрда. Да има убав пад, да има убав сјај. Не е дека мојата е совршена. Јас ја пржам косата редовно. Меѓутоа, гледате, мрда, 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 мрда косата. Има пад, има некако волумен, има нешто што покажува некаква живост. Што, Рики? А, фала, Рики, да си ја подместам косата. Така да, овој изглед на коса, оваа шминка... Не. Молим. Не, ти изгледаш као кафе куварица. Ти си супер кафе куварица. Хвала. Мислам дека мајката на Керките им кажа тоа што сакаш да им го каже, тоа што јас не сакам да ви го кажам. Е, сега овдека. Овдека парадоксот е со вас. Така се вика сликава или сте... Девојчето изгледа одлично. Некако е, има малку момент на некоја готика, на некој дарк, на некоја темна страна. Има тука малку Мортиша Адамс момент, меѓутоа некако добро на тоа го направила. Девојчето изгледа добро. Добар е мейкапот, добри се вегите, ако се агресивни, добра е таа црна коса, супер е дуксот. А што е со госпоѓава со ночариве позади?
Зошто, господјо, со ноќариве позади, повторно шишките ви се пржлосани, косата ви е веројатно исто така пржлосана, овде ка имате рупа, овде имате дупка, господјо, не знам, ветер ли ви дува овде ку косата вака, што ви е ова промашено, или тука косата ви е веројатно, тој дел од косата глушци ви го изгризале навечер у некој подрум, кажа, ви спокасале тамо. Не, подхитно, господјо, на чешларка, ја еве ви предлагам да ви почиша еден паж, вака до овде да се почишате, убаво да ги скратите шишките, заради тоа што тие така распуфтани шишки, веќе не се ин, него се многу аут. Молим. What an awkward situation. Значи, Господе Боже, драги гледачи, Анджелина Джоли кој ќе види вакви коси, ја не е јасно. Јас верувам дека она друга планета. Ле. Ова госпоѓа овде. Девојчето таа страна, фина ја косата. Је малце побледа у лицето, црн едноставен джемпер, црвен кармин. Оке, пристојно. Али госпоѓа овде. Вие госпоѓа, шо е со тебе што прешуваш? Ова госпоѓа овде. Со таква коса, таква шминка, таков кармин. И шо е со пудрава? Што е со пудрава? Со вар. Драги гледачи, она со вар се мачкала со вар. Брцала се мачкала со вар. Али при тоа не се окречила цела. Она само лицето го искречила, заборавила деколте, заради тоа што доздола облекла Брус Халтер, па верс Брус Халтер, едно прозирно джемперче така да ме као суптилно да ме покрие, ама раскопчала неколку копчиња и при тоа изгледа... Не е добро. Знам јас, еве, вака вие се шминкат. Ваква алатка вие користите, еве, ова вие вака го правите на брзина шляка, и заради тоа сте така на шминкање. Ова ви го кажувам одлично искуство, заради тоа што и мене ми се случило да сгрешам, не е дека сум јас безгрешен, да ги направам истите грешки и кај себе, и кај други луѓе. Денешната технологија, телефоните, апаратите со кои што се сликаат, покажуваат на камера се. Внимавајте, за да не изгледате како да сте со валјак кречени у тоа лицата, не дај Боже, во некој непознат пигмент, од непознато потекло, некој гуштер и имате при тоа кал на лице и некој кармин и чудно потекло. Молим! Сто години е стара, не е ја. Анджелина, тоа совршено лице, само вака кога се сврти и кога каже well, no, мислам дека сите треба мук да чутите. Ми се расипа Кире Далинското. Кире, ова ми се расипа. Леле, драги! Па како да не ми се расипе, кога само нешто ударам? Еве, повторно имаме тука жак! Така, да застанам, косата корка да ми биде, корка. Косата корка. Тука нешто шатирала, подникнала тука, веројатно каде што ги гледате тие белите прамени, што и се на коренот, тамо косата, на косата и се случува хемиско шишање. Тоа чешларки, фризерки, што се едуцирани, што се образовани, тоа многу добро го знаат. Што значи тоа хемиско шишање? Тоа значи кога косата е оштетена до тој степен, кога самата се подкинува на одредено место. Еве на девојчево, у случајов и се случува хемиско шишање, што јас го нарекувам векасале глушци, имате метастази на коса, косата ви е парчосана, ви е петардирана, ви е пржена со хидрогени, ви е пржена со солни киселини, ја пикате у фритеза, ја носите у сервис за перење коли. Косата ви изгледа така заради тоа што на косата и се случува хемиско шишање, во наводници се вика тоа. И не бидете буквалисти, хемиско, кога мислам, не мислам на некаква си лабораторија, него е тоа процес кој фризери, чешларки го познаваат и кој ќе ви ја спржат они косата, они знаат дека се случува хемиско шишање и после па не ми расте косата шубава, ми беше долга, фризерката ми ја изгоре. Да, ти ја изгорела, ти ја пржлосала уште од корен. Колку време треба ова тука да ти порасне надоле? И знаеш кога тоа ќе се случи? Никогаш. И затоа доле вака ќе ти биде парчосана, парталосана. Девојче, директ кај чешларка, на шишење, на префарбување, на давање волумен, давање сјај на косата, затоа што коса не смее да изгледа како џогер. И втора работа, се стои на линија, и втора работа, позичево, кошулчето, фармерчињава и кралица укупатила со изгорена коса, па мислам дека да се сврте на опачки, веројатно ќе изгледаш како стварно како џогер за чистење на купатило со таа коса. Молим! Не. Чекш! Значи, како да ви кажам?
кога ќе видите ваква коса или кога ќе се видите со ваква коса, одма знаете дека нешто не е во ред и хитно трк-трк на фризер. Иначе Бритни, што ви плаче и што ви вика вака буф, Бритни, не знам колку знаете, Бритни има долга коса колку мојата. Можда малце подолга. На Бритни Спирс косата е, ебе, оваја должина, да кажеме, меѓутоа секаде, јас сум од страна на Шишан, е сега, Бритни на оваја неизина коса, колку што е должината, вие тоа не го знаете, пошто не ви тоа работали, затоа јас ке ви кажам, става екстензии. Значи, Бритни природно има петардирана коса, ја нема таа долга коса, меѓутоа, она тоа го прави добро. И зашто го прави добро, затоа е насекирана и плаче, зашто знае дека има решение што е измислено уште од пред 20 години, а вие не знаете да го практикувате. А еве, аз се насекира. Е, целата коса да Бритни е колко шишките. Се се тоа екстензии. Пред 20 години, они знаеле како тоа никако се мести. И нашле решение за добар изглед на коса. А вие не можете денеска да не Зошто некој сака да се самоупропасти на социјален медиум вака? Зошто некој сака да си постави ваква фотографија? Како не дај Боже да и се прислошило, па да има нагон за како да и пукнала душата, ама наопачки? И зошто сакаш да се покажеш овакво светло? Зошто сакаш да се покажеш во најлошото можно издание во кое што никој не може да те види? Во вакво издание, веројатно, те гледа само веќе школката. А ти, веројатно, пред негде си ставила телефон, апарат и се испослика горда на оваа фотографија. Што покажуваш овде? Дека нема ништо поента, ни твојата мајца, ни косата, ни јазикот, ни функцијата, ни пола лице. Ова покажува само еден невкус, ова покажува само една желба за внимание, ова покажува само една обштествена отслика дека нешто сериозно не е во ред. Молим! Па не е јасно на Круела како може вака, може што све мора да има поента, леле, готово на Анджелина, па ми пада штикот, така и пукне душата. И пукна душата и на Анджелина, драги гледачи, готово е. Право е, нешто не е во ред со оваа земја. Зошто некој сака да постира ваква фотографија? Е сега, јас сакам, пак ми падна штиклата, ќе цркнам, значи, а сакам да се јавам, се одма ќе се... Не може, еве вака, одма ќе се вратам. Е, тука сум. Јас сакам, откога се договарав со Анджелина Джолина за соработка, она ми се јави пред некој ден и ваква беше незината реакција. Анджо! Како она изреагира? Покажи каква коса треба да имаш, Анджо. Е, косата ја има оваа функција. Пошто зборував цел ден денеска за коса, косата има функција кога ќе падне, кога ќе даде на женственост, на секси пил, на сензуалност, на убавина, кога ќе ви даде еден убав изглед. Гледате, Ангели, Анджа како тоа го прави. Па да, притоа облечена е у латекс, старлета е, готово е на Анджа. Е, тоа е сега. Е, сега. Да си повториме што имаме у City Mall Weekend-ов. Да, идеме со маиците, ќе ги имате во City Mall од петок, сабота, недела, од 17.05 на пладне до 10 вечер на нашиот штанд, на вториот спрат во City Mall. Јас ќе бидам тамо со вас одредено време да се подружиме и сфотографираме, да ви поделам каков и да е совет или мислење, да ме прашате што и да ве интересира. Ке можете да ме најдете тие три дена во City Mall. Кое време ќе ви информирам тековно, додека ја гледате емисијата или сте на нашата фреквенција, или ќе ви информирам преку мојот Instagram профил или преку профилот на 1TV. Како и да е. Да видиме, пошто сме кај косите, како косите ги тетираат у свет, како свет. Косата како треба да изгледа. Ова е коса. Да. И сега знам дека вие ќе речете, е, сега овој нас ни покажува реклами, они имаат многу пари, тоа е фотошоп. Што и да е, и да имаат, и да немаат пари, да е, и да не е фотошоп. Ова е естетиката и ова е функцијата на косата. Иначе не ви е потребна ако ви е косата уѓубрена. Ова е коса. Ова е коса и ова е шминк. Да. Го гледате тој сјај? Зашто девојчево не е текнал да се слика испопр жена? Зашто на девојчево не е текнал да залепи тртка, бемка, пајак, да стаи пудра со чпацула, да стаи джигер, боја, кармин? Зашто не треба? Зашто е аут? Па еве го ултимативниот моден хит во моментот. Видете ја Кейт Мос, видете ја незината коса и видете како е тонирана. Погледнете како е почишена, погледнете како е офарбана. Значи има благ темен израсок,
косата мислите дека е во една боја? Не, нијансирана е во неколку тонови, на плава или на блонд, и погледнете како е шишана, и погледнете како е накршена. Нема мокри локни, нема глупости, нема црева, нема змии, мокра локна, локните се аут. Сарма, федер, не. Ова е најмодерната коса во моментот, освен рамната коса со шишки. Тие две варианти се секогаш ин, а поготово во овој момент. Ете така. Е сега, да видиме што има модната куќа Прада да ни каже и да ни продаде како естетика. Гледате колку се креативни, гледате како ја третираат модата. Модата веќе се третира скрос надреално, за да ви привлече внимание новата естетика на 21-виот век, што го носи, што ни продава. Нема корсетчиња, нема настегување у хулахопчиња, бисер боја. Не дека вака треба да се искривите или да се искршите, меѓутоа само за да ви земе внимание дека одиме кон едно минимализирање на целиот тој стайлинг. Е сега, од кога преска и реков на Анджелина дека ќе се јавам, што мисли она генерално за Македонија и за состојбава и за ова по социјални медиуми, она од кога соработуваме еве 6 месеци со Анджелина соработува. Анджелина, ало, тука ли си? Немој, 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 високо е, високо е, високо е, немој, немој, полека, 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 полека. Ох, добра, добра е, драги гледачи. Не, она знае и да скокне совршено и да падне така совршено како што и изгледа. Нека не се секира, Анджо, ке ги средиме работите се како што треба. Ја за денеска ќе ви се заблагодарам за вниманието. Ке оставам на фреквенцијата на 1 ТВ. Следете нашата програма со мојата колешка Јана Јосифовска и неизината една минута со мене. Се гледаме утре. Поздрав. Strike the pose.